Добар ден, вести во 18, во нив ќе гледате. Беживотно женско тело завиткано во вреќа пронајдено во Скопско. Труп на маж повторно исплива од струмичката брана. Антикорупцијска работала незаконски, а не тој. Беџетин на суд ке се соочел со антикорупционерите. Како државен орган се впуштени во политичка хајка и политички притисок. Прв пат се огласи Меѓународниот сојуз. Тврдат дека нема ништо спорно со Пелистер и Дрим Билдинг. Нема одговор каде се парите. Косовскиот амбасадор го посети Морина во шутка. Очекува наскоро тој да се најде на слобода. Филипче се дообјаснува. Наместо пациентите што реално не можат, лекови можат да подигнат нивни блиски. Не мора секој пациент да оди во аптека лично. Скопско горно ризари е во шок откако локален жител пронајде безживотно женско тело замотано во вреќа во атарот на селото. Иако најверојатно се работи за насилна смрт, официјалните причини треба да ги даде обдукцијата на телото. Не е познат идентитетот на девојката, а од МВР велат дека немале пријава за исчезнато лице кое би помогнало во идентификацијата. Деталите од Михаела Димовска. Во Горно Оризари денеска ништо не укажуваше на тоа дека токму во близина на ова скопско село, лоцирано во близина на Шуто Оризари, нивни соселанец бил сведок на грозоморна слика. Додека се враќал од нива, вниманието му го привлекла голема црна вреќа, а во неа мртво женско тело. Настанот се случил вчера попладнато околу 16 часот, а човекот, инаку вработен во комунална хигиена, веднаш повикал полиција. Но ниту полицајците, ниту обвинителите на лице место не можеле да утврдат ниту за кого станува збор, ниту што се случило. Истрагата за сега само предпоставува дека станува збор за убиство. На ова упатува и начинот на кој била завиткана со најлонот, како и тоа што телото било фрлено покрај патот, а не закопано. Клучните наоди кои треба да помогнат во расчистувањето на случајот се очекуваат од обдукцијата. Од судска медицина вела дека обдукцијата е завршена, но конкретни сознанија околу тоа колку време била мртва и дали на телото се пронајдени траги од насилство и други поконкретни информации ќе се знаат утре. Канал 5 беше во селото Горно Оризари, но граѓаните кои ги прашавме воопшто не беа запознаени со овој случај. Со бале со автобусот ништо не разроме и тука никој ништо не збори. Цел ден сум тука, никој не знаат валјда ништо. Ништо, е со бале дојдов со него, од град, живеам, не живеам тука. Само си идам у нива си работа. Идентификацијата на жртвата ќе оди потешко и поради фактот што во МВР деновиве немало пријавено исчезнато женско лице, што според познавачите дополнително упатува на сомнеш дека таа била убиена од некој близок. Во истрагата се очекува да помогне и анализата на отпечатоците кои евентуално ќе се откријат на црната вреќа со која била завиткано телото. А мистериозна смрт крие и струмичката акумулација Турија, откако вчера попладнето во водата е пронајден машки труп, сместен во буре. Случајот во јавноста ги покрена истрагувањата дали може би се работи за серијски убиец, со оглед дека на истото место пред два месеца се случи безмалку идентично убиство. По само два месеца повторно е пронајден машки труп во метално буре кај струмичката брана Турија. Се упатува на убиство, вели за Канал 5 надлежната обвинителка Виолета Милчовска, која додава дека жртвата е најверојатно лице кое исчезнало во октомври минатата година. По отварањето на канистерот е утврдено дека внатре има неидентификуван машки леш, за кој постои сумнение дека е лице кое што се води за исчезнато подолго време од месец октомври 2018 на територијата на општина Струмица. Бидејќи телото е пронајдено во метално буре, постојат индиции дека истото е телото било предмет на насилство, меѓутоа се уште нема докази кои што упатуваат на можниот осумничен. Дел од јавноста во Струмичко стравува дека може би станува збор за серијски убиец, бидејќи летово ова не е првиот труп скриен во водите на Турија. На безмалку идентичен начин, на 20 јуни годинава во метално буре, беше пронајдено безживотното тело на струмичанецот Ристо Илјашев, кој од мај се водеше за исчезнат. Полицијата за овој случај се пофали. Убиецот е пронајден и притворен, станува збор за 52 годишен маж од селото Добрејци. Двајцата се познавале, а според обвинението
Убиецот делото го сторил на грозоморен и насилен начин, пошто телото на Илјашев го ставил во метално буре, на кое пак дополнително му поставил и тегови, за да не може да исплива од Вештачкото езеро. Обвинетиот за убиството неколку пати бил забележан со возилото покрај водите на акумулацијата, а потоа ДНК траги од жртвата биле пронајдени и во неговиот дом. За сега не може да се потврди поврзаност на осумничениот жител од Обрејци кој е зад решетки со вчерашниот случај во Турија. Антикорупцијска работала незаконски, а не тој. Беџети на суд ке се соочел со антикорупционерите. Како државен орган се впуштени во политичка хајка и политички притисок. Поранешниот веде директор на Централниот регистар Андреа Поповски попладнево е приведен од полицијата. Неофицијално тој е осомничен за злоупотреба на службената положба и овластување, а за истото дело се осомничени уште 4 вработени во Централниот регистар, кои засега не се лишени од слобода и се чека одлука на обвинителството за понатамошна постапка. Поповски беше назначен за виде директор на Централниот регистар во 2014, а функцијата ја извршуваше до 2017 година. Обвинителството ја чека представката на антикорупцијска. Дивите платформи на Матка мируваат. Градоначалникот на Сарај Беџети за Канал 5 вели, на суд ке се соочи со антикорупционерите кои вчера поведеа иницијатива за негова кривична одговорност. Антикорупцијска врши политичка хајка врз мене. Ќе барам правдата на суд. Градоначалникот на Сарај Блерин Беџети и одговори на комисијата која побара од обвинителството да отвори истрага против него. Тој за Канал 5 вели дека не чувствува вина за спорните платформи и дека неговиот случај е со цел да се дефокусира јавноста од другите случувања. Како државен орган се впуштени во политичка хајка и политички притисок, кој за мене сосема е кристално јасно дека таков вид. И ќе се обратам и до собранието кој ги избрал тие членови за да почнат некоја постапка против нив, а јас секако дека ќе покренам дури и кривична постапка ако некому му пречи мојот ангажман, било во општината, било во политичкиот живот, дури и да е премиер на оваа држава, кај мене тоа не поминува. На адреса на јавното обвинителство се уште не е пристигната иницијативата за кривично гонење на Беџети. Председателката на антикорупцијска Билјан Ивановска не можеше да прецизира кога ќе биде испратена. Во кус телефонски разговор единствено ни посочи дека иницијативата изготвуваат лимитиран број на луѓе, но дека се надева на брз исход. Антикорупционерите утврдиле дека Беџети воопшто не решавал побарањата за легализација на дивите платформи, иако законот не дозволува да се градат такви објекти. Со непостапување всушност се прекршени одредбите од Законот за локална самоуправа. Согласно Законот за легализација, платформата како времен објект не може да биде предмет на легализација. Во исчекување на институционалните разврски, платформата ниту се става во функција, ниту се руши. Сепак на секоја наша посета се забележува нејзина известна надоградба. Денеска затекнавме ограда која ги обколува дрвените даски. Неколку маси и клупи беа збутани во дрвената куќарка, кои за време на викендите се преместуваат во средишниот дел на платформата и служат за одмор и рекреација. Заглавена низ институционалните лавиринти. Оваа дива платформа, која предизвика низа реакции во јавноста, се уште успева да преживее. Додека се чека новиот закон за матка и додека се бара одговор зошто барањата за легализација седат во фиоките на Беџети, оваа платформа не служи за ништо друго, туку само за мирна починка на случајните минувачи. 3 недели по приведувањето на Боки 13-ка се огласи невладината Меѓународен сојуз. Во писмено сообщение под председателката Јасна Ерцеговиќ тврди дека паричните средства биле користени единствено за исполнување на договорите со партнерите, но не наведе дали планираат да ги вратат парите на струшката фирма, која води судска постапка. Новинарот Геровски, кој прв ја отвори аферата, вели дека недостасува клучниот одговор каде се парите.
До денеска ниту еден член на меѓународниот сојуз или лица поврзано со него не било повикано од органите на прогонот, открива потпредседателката Јасна Ерцеговиќ Мандич во своето прво сообштение по притворањето за рекет на Боки 13 и информациите во јавноста за спорните договори на невладината за изградба на старечки домови. Ерцеговиќ не одговара на обвинувањата на пензионерката Лилјана Тодоровска, на чија сметка легнале 730.000 евра од фирмата Пелистер, дека била ограбена од луѓе од сојузот веднаш како ги подигнала парите. Хонорарот веќе беше предмет на истрага од страна на финансовата полиција и јавното обвинителство, пошто се утврди дека трансакцијата е во рамките на позитивните законски прописи и истрагата е сопрена, пишува во сообштението. Ерцеговиќ нема одговор ниту дали планира да ги врати 233.000 евра на струшката фирма Dream Building, уплатени на незина сметка. Фирмата соопшти дека си ги бара назад преку тужба поради неисполнетите обврски од договорот, но Ерцеговиќ вели дека тие продолжуваат ревностно да работат на проектите. Временското одлагање на остварувањето на целите на меѓународниот сојуз е исклучиво од објективни причини, а никако по вина на меѓународниот сојуз и координаторите на проектите, вели Ерцеговиќ. Новинарот Бранко Геровски, кој во јавноста откри голем број детали од случајот рекет, смета дека двата договора кои ги потпишал сојузот со градежните фирми се манипулативни. Клучното прашање, вели е, каде се парите? Ова што го видовме, овие договори, овие случувања околу тие договори сепак укажуваат на постојање на сериозни сомневања за криминални действија. Ја мислам дека и финансиската полиција и управата за јавни приходи веројатно многу брзо ќе си го сменат мислењето. Ја прочитав таа изјава дека меѓународен сојуз не е до сега во овој момент повикан од страна на истрагата, но по овие изјави, особено по изјавата на една од жените која буквално зела пари за да ги даде на друг, неспорно е дека истрагата ќе мора да ја повика, да каже на кого ги дала парите, неспорно е дека тие пари ги нема, некаде се, некаде на струшкиот бизнисмен од Dream Building парите не му се вратени. Геровски порачува органите на прогонот да не спијат и да ги проверат сите спекулации за можна вмешаност на институциите во рекетот. Дали и во која насока ќе има проширување на истрагата за случајот рекет, се очекува да биде појасно повраќањето од годишен одмор на обвинителката Рускоска во втората половина на август. Од ВМРО ДПМН бараат обвинителството да ја испита поврзаноста на власта со меѓународниот сојуз. Јавното обвинителство, покрај проширувањето на истрагата кон Јанева, што според изјавите на Рускоска била латката со чија помош е вршен рекетот, мора да ја прошири истрагата и да ја испита поврзаноста на Заев, на Шекеринска, на Ременски, Костадинов и на другите со милионскиот рекет. За неверување е дека премиер не знаел со кого министрите и градоначалниците, па дури и самиот тој подпишувале меморандуми за соработка. Боки 13 е неколкукратно осудуван за финансиски измами. И преговорите за јавно обвинителство на одмор, но со предизборна реторика. По вчерашниот повик на премиерот Заев, лидерот на опозицијата Мицковски реплицира дека нема да прифати закон каков што нуди власта. За дел од политичките аналитичари договорот сепак е на повидок, но единствено прашање е кој во преговорите ќе покаже поголема конструктивност во име на евроинтеграциите. Преговорите меѓу власта и опозицијата за законот за јавно обвинителство на пауза, но меѓусебните препирки меѓу челниците на владата и опозицијата дури додека се на одмор не мируваат. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски му одговори на премиерот Заев на повикот да се подржи предлог законот. Лидерот на опозицијата реплицира дека Заев не е во позиција да наметнува услови. Јас и ВМРО ДПМН не можеме да подржиме закон кој има единствена цел – амнестија на криминалот на Заеви и пресметка со политичките противници од опозицијата. Заев вчера преку видеообраќање порача дека најголемата одговорност за законот ја имаат Мицковски и ВМРО ДПМН. Од СДСМ очекуваат опозицијата во собранието да го подржи предложеното решение. Јас очекувам дека и ВМРО ДПМН во периодот што престои пред собраниската седница, ќе изнајдат сили и во име на правната држава за која што се залагат, ќе ги усогласат ставовите заедно со владачкото мнозинство и конечно овој закон да биде донесен ден поскоро. Дел од политичките аналитичари немаат дилеми дека договор на крајот сепак ќе има. Алберт Муслиј очекува законот да биде донесен со заедничка поддршка од власта и опозицијата. Некој наратив
како да се спремаат во некој предизбори. Дури и редовните избори не се за година дена, така тоа ништо не е чудно. Но мислам дека ставовите им се приближуваат и сум прилично оптимиста дека до крајот на август ќе се договорат. Преговорите околу законот дополнително ги отежна и случајот рекет. Муслиу вели властите немаат избор освен да подржат истрага која што ќе ги разоткрие сите инволвирани во криминалот. Тој предмет и такви однесувања во оваа држава се неприфатливи. Да не забравиме, за 5 месеци ќе бидеме членка на НАТО. Тоа е неприфатливо за една држава членка на НАТО, затоа што ако ова се прости, тоа може да навлезе во сите пори, а тоа на една НАТО членка нема да го дозвола. Така да искрено верувам дека мнозинството и владата и сите други чинители ќе бидат поддржувачи целиот тој процес да се расчисти. Последната средба на работните групи за законот со кој што треба да се реши идниот статус на СЈО заврши без напредок во напорите за надминување на клучните разлики. Разговорите треба да продолжат на 19 август, ќе имаат само една недела пред собраниската седница за да ги усогласат ставовите за начинот на интегрирање на СЈО во редовното обвинителство, истрагите отворени од специјалното обвинителство, како и начинот на избор на јавните обвинители. Судењата по предметите на специјалното јавно обвинителство стартуваат од понеделник без присуство на Катица Јанева, која е на одмор. Од СЈО велат и дека најавената оставка на Јанева нема да влијае на рочиштата. Најмногу рочишта се закажани за случајот Титаник. Од следната недела продолжуваат судењата по предметите на специјалното јавно обвинителство. Веќе в понеделник е закажано ново рочиште за случајот Титаник кој се однесува на изборните нерегуларности. За предметот кој е во доказна постапка, пред судот го застапува обвинителката Лиле Стефанова. Рочишта се закажани и за во среда и петок. Следниот четврток пак е закажано и судење за Таната, случај кој се однесува на уривањето на комплексот Космос. Оставката на шефицата на СЈО Катица Јанева отвори дилеми околу судското процесуирање на случаите, но оттаму вела дека пречки нема да има. Обвинителите кои ги застапуваат предметите ќе се појават на судења. Оставката на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева се уште не е депонирана во Советот на јавните обвинители, што значи дека обвинителството се уште има шеф. Тоа нема во никој случај да се одрази на предметите кои се влезени во судска постапка и за кои се водат рочишта кои ќе ги застапуваат обвинителите и ќе продолжат до каде што застанале, велат од СЈО. По оставката, Јанева зеде боледување, па откако се врати неколку дена на работа замина на одмор. Од СЈО вела дека со работата треба да продолжи од 15-ти. Веќе од 15-ти специјалната јавна обвинителка Катица Јанева се враќа од годишен одмор, но сепак како што велат од специјалното јавно обвинителство, нејзината оставка не може да се одрази врз предметите кои што се влезени во судска постапка. Освен за честените рочишта за случајот Титаник, закажани се и рочишта за случаите тендери, насилство во општина Центар, но и за Монструм, предмет кој СЈО го презеде од редовното обвинителство. Во меѓувреме се очекува судот да закаже и рочиште за случајот Талир 2, кој се однесува на незаконската изградба на партиското седиште на ВМРО-ДПМН, за кој судот го одобри обвинението пред неколку дена. Истрагата за овој предмет беше отворена во рокот од 18 месеци што го имаше СЈО, но обвинението е поднесено по истекување на рокот, поточно на 22 ноември 2018-та. Косовскиот амбасадор во земјава Ѓерк Дедај денеска во затворот Скопје го посети поранешниот член на ОВК Томор Морина, откако вчера основниот кривичен суд Скопје му го одобри барањето за посета. По посетата амбасадорот Дедај на својот Facebook профил напиша дека Морина се чувствува добро и дека се чувствува невин и очекува да биде ослободен. Им се заблагодаруваме на институциите, на дирекцијата на затворот Шутка во Скопје за коректниот и пријателски третман, пишува амбасадорот Дедај на Фейсбук. Морина беше приведен на 25 јули година на граничниот премин Блаце по потерница издадена од Интерпол. Српските власти бараат Морина да биде екстрадиран во Србија, а властите во Приштина пак да биде ослободен и вратен на Косово. Филипче се дообјаснува. Наместо пациентите што реално не можат, лекови можат да подигнат нивни блиски. Не мора секој пациент да оди во аптека лично.
пат од 6% на довербата на македонските граѓани во Европската Унија покажуваат податоците од стандардното истражување на Евробарометар. Бројките од анкетата ја потврдија и реалноста, дека Франција, Германија и Холандија се најголеми противници на проширувањето. Неизвестност околу датумот за преговори со ЕУ и бавноста на процесите ја намалија довербата на македонските граѓани кон Европската Унија. За само една година таа паднала за цели 6%. Ако лани 63% од граѓаните кажале дека има доверба во Унијата, оваа година процентот паднал на 57. Сепак мнозинството граѓани, или речеси две третини, сметаат дека влезот во Европската Унија е многу добро за државата, а само 15% дека тоа е лошо. Овие резултати се дел од испитувањето кое секоја година го прави Евробарометар. А анкетирани се граѓани од 28-те земји членки на ЕУ и 5-те кандидати, меѓу кои Македонија. Според ова истражување, позитивни се вести дека кај европските граѓани расте поддршката за проширување на Унијата. 48% сметаат дека примот на нови земји е добро за Европа, што е зголемување од 3% во споредба со минатата година. Поединечно најголема поддршка за проширување има кај Шпанија со 70%, потоа е Полска и Литванија со 69%, Унгарија 65% и Словенија со 64%. Нормално најмала поддршка за проширување има кај земјата кој практично го одложија датумот за преговори со земјава. Само 31% од холандските граѓани сметаат дека ЕУ треба да прими нови земји членки, Франција 32% и Германија 33%. Како и да е, и овие мали проценти се подобри во споредба со тие минатата година, односно и кај овие три држави има раст од 2% на граѓаните кои сакат проширување на Унијата. Инаку граѓаните на Македонија како два најголеми проблеми со кои што се соочува земјата ги посочиле економската ситуација со 35% и невработеността со 30%. Министерот Филипче дообјаснува откако вчера неговата изјава за новиот начин за подигнување лекови на рецепт бурно беше проследена во јавноста. Филипче за Канал 5 вели дека лековите ќе мораат да се подигнуваат лично, освен за оние кои не се во состојба да го направат тоа. Од Фондот за здравство поеснуваат дека наместо нив лекот ќе може да го подигне некој друг со приложување лична карта. Доколку лично некој не може да го земе лекот, може некој друг да го земе лекот со рецепт и здравствена книжка. Она што е ново дека оној што го зема лекот во името на некој друг, ќе мора да ја приложи и својата лична карта, објасни првиот човек на Фондот за здравство Ден Дончев за Канал 5. Недоволните објаснувања и молкот од страна на Фондот за здравство е една од причините за недоволните информации за укинувањето на квотите за лекови, се коментарите на социјалните мрежи, кои од вчера стана уште покритични, откако министерот за здравство Венко Филипче рече дека секој лекот мора да го зема лично. Тој денеска со дообјаснување дека доколку некој не може да го зема лекот, тоа може да го направи негов роднина или близок. Не мора секој пациент да оди во аптека лично. Начинот на издавање на лековите во аптеките останува ист. Сите пациенти кои што се неподвижни или кои што не може да иде до дома, секако дека ќе може да добијат лек од како некој друг од семејството, може да ги земе лековите од на аптеките. Станува збор за системна контрола, кој што ние дополнително ќе го воведеме, за да се осигуруваме дека издадениот лек стигнува до пациентот за кој што е наменет. Суштината на укинувањето на квотите е тоа да повеќе нема никогаш гужви во аптеките, да не трчат пациентите на почетокот на месецот во страв дека нема да има лекови понатаму, да секој издаден рецепт биде реализиран од страна на Фондот за здравствено осигурување и на тој начин да обезбедиме континуирано снабдување. Од денеска во Охрид, Струга, Ресен, Дојран се укинуваат квотите за лекови. Тоа значи дека секој мора да го добие лекот, а укинувањето почнува во туристичките места, бидејќи во летниот период лекови земаат и граѓани кои одат на одмор и на рецепт се потрошувале лековите на квота. Со укинувањето на квотите се очекува да се намали пронаоѓањето на нелегалниот пат да се земе кутија лек повеќе. Денеска се навршуваат 3 години од страутните поплави кај Стајковци во кои загинаа 22 лица.
Незапаметеното невреме почна во попладневните часови кога целиот Скопски регион беше погоден од обилни врнежи од дожд и силен ветер и однесе жртви во реоните на селата Сингелич, Стајковци, Смилковци и Арачиново. Кобниот 6 август 2016 година во Скопје наврнаа 92,9 литри на метар квадратен, а во текот на првите 2 часа од почетокот на невремето имало повеќе од 800 громови. Околу 1000 граѓани беа евакуирани во текот на ноките. Граѓаните од целата држава, координирани од Црвениот крст, кризниот штаб и надлежните институции во наредните денови се солидаризираа за собирање на најнеопходната помош за настраданите. 8 август 2016 беше прогласен за ден на жалост. Кај граѓаните има интерес за мерката за субвенции за замена на старо со ново или половно возило. Но дали сепак владината помош ќе биде доволна? Со мерката за сега се предвидува сума која, ако се искористи за една намена, би покрила субвенционирање за околу 900 возила. Голем интерес во јавноста предизвика најавата дека државата ќе субвенционира купување на нов автомобил. Според законот за возила се предвидува оваа година да се одвојат 170 милиони денари или околу 2,7 милиони евра, но за сите мерки заедно, односно за субвенционирањето ставање плин, замена на старите со нови возила, како и купување на хибридни автомобили. Според математиките, а гледано хипотетички, доколку сите предвидени средства се искористат само за субвенции за нови коли по принципот старо за ново, власта би субвенционирала само 900 автомобили. Но со оглед на тоа што тие пари се предвидени за сите мерки, тоа значи дека бројот на граѓани кои ќе добијат субвенции за оваа мерка ќе биде далеку помал. Граѓаните кои ги анкетиравме со поделени мислења за тоа дали владината помош ќе го задоволи интересот. Све што се субвенционира е добро. Меѓутоа, да идат во прави раци, на правилно место да се субвенционира, да се искористат. Моје мислење дека тоа е добра понуда, да. Јас мислам дека мојата кола, што е старата дома, па кошта 8.000 евра. А до 12, тоа е многу малце, се ситници. Не. Дека еве нема да им помогне на граѓаните? Не е душо, не. Ништо не ни помага. Автомобилите за кои граѓаните ќе добијат субвенција треба да се со најмалку Евро 5 стандард. Економија ќе покрива од 20 до 30% од трошокот за возилото кое не смее да чини повеќе од 12.000 евра. Кои услови треба да се исполнат се уште не е познато, но најверојатно еден од критериумите ќе бидат приходите во семејството. Намерата е да се обнови возниот парк во земјава и да се тргнат старите возила од улиците со цел да се намали загадувањето на воздухот. Во земјава лани се регистрирале вкупно 477.350 возила, од кои според статистика, постари од 10 години се дури 90% од автомобилите. Со измените и дополнувањата на Законот за земјоделско земјиште овозможуваме изградба на објекти за промоција на земјоделски производи и објекти за спортско-рекреативни активности, соопшти министерот за земјоделство Трајан Димовски, презентирајќи дел од измените на Законот за земјоделско земјиште. Ова значи дека уште на наредните огласи за закуп на земјоделско земјиште, сите кои сакаат да отворат угостителски објекти и ресторани за промоција ќе можат да конкурираат за добивање на земјиштето под закуп и да отварат објекти во угостителство и за спортско-рекреативни активности. Црногорската полиција ги уапси македонските државјани 58-годишниот Шаип Р и 52-годишниот Тони Т поради 6 кражби на будванските плажи извршени изминатите 2 недели. Тие, како што пишува црногорскиот портал Вести, ги признале кражбите и веќе се во притвор од 72 часа. Двајцата биле откриени откако на туристите на познатата словенска плажа им ги краделе торбите кои ги оставале под чадорите додека се капеле во море. Македонските државјани во Будва стигнале пред 15-тина дена и изнајмиле апартман. Со автомобилот секој ден доаѓале на плажа, обично ги бирале најпосетените. За жал и мало невнимание на туристите било доволно да останат без своите предмети. Краделе торби со лични работи, паричници, пари, накид, картички од банка, па дури и гардероба, објаснуваат инспекторите, а пренесува порталот Вести.
Со учество на спортисти од 49 земји, во Крушево почна светското првенство во параглайдерство. Зоран Момировски со деталите од таму. Полетувалиштето за параглайдери на Мечкин камен на височина од над 1400 метри нуди многу добри услови за летање, а Пелагони одлични терени за слетување. За да се лета по 6 часа на височина од 3000 метри и да се минат 180 километри е предизвик, возбудување и вистинско уживање, велат учесниците на годинашното светско првенство. Некои се за прв пат во Македонија, а други теренот и временските услови ги познаваат многу добро. Тука сум втор пат. Еднаш бев пред 5 години за светскиот куп со екипа од Јапонија и поминавме прекрасно. Условите се многу добри, влажноста на воздухот е многу добра, а исто така има и многу сончеви денови, што е подобро отколку да врне дошт. Прв пат сум тука. И за прв пат филипинските острови учествуваат на светско првенство. Ова е убава земја, Крушево е убаво место, а луѓето многу добри. Среќен сум што сум тука. Прекрасно место за летање и мислам дека ќе поминеме две убави недели. Времето е многу убаво. Термичките струјања се многу добри, не се силни. А локацијата е одлична за одржување на овој шампионат. Учесниците на годинашното светско првенство летаат на релација Крушево-Прилеп-Битола. Имаме 49 земји учеснички, 150 надпреварувачи и уште можеби повеќе од 150 нивни асистенти, лекари, масери, помошници. Ова е голема промоција за Македонија пред се и за Крушево како туристичка дестинација. На ова светско првенство организаторите очекуваат параглайдеристите да достигнат дневен просек на прелет од 100 километри, а со помош на поволните термички струјања кои ги има во овај дел на Пелагонија, секој лет во просек ќе биде меѓу 6 и 8 часа. Ги гледавте вестите во 18, ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер.